Со одлука на Советот на општина Чешиново, Облешево и во организација на општината и градоначалникот Костадин Личков на земјоделците од оваа општина им беше пружена можност да го посетат Меѓународниот земјоделски саем во Нови Сад. Земјоделскиот саем во Нови Сад е најголем регионален саем и една од најмасовните манифестации од областа на аграрот во Источна Европа, кој оваа година се одржува од 9 до 15 мај. На земјоделците од овој крај на 11 и 12 мај им беше пружена можност бесплатно да се едуцираат, а исто така да се запознаат со нови напреднати земјоделски техники и технологии. На саемот имаа можност да видат земјоделска механизација, техника, машини и опрема, нови технологии за храна, одгледување на животни, машини и инсталации за сточарство, видови на семиња и семенски материјал, ветеринарна медицина, агрохемикалии, пумпи и други услуги и информации. Земјоделците од Чешиново, Облешево на патувањето беа придружувани од претставници од Земјоделскиот институт Кочани, Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделието, Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Кочани, како и други стручни лица кои во текот на патувањето одржаа мини презентации за искористување на предпристапните фондови за рурален развој. Од страна на претставниците од Институтот за ориз исто така беше спроведена едукативна мини презентација за турските сорти на ориз. Претставниците на Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството пак беа подготвиле едукативни мини филмчиња за земјоделие. Исто така им беа достапни на земјоделците за консултации и стручно мислење, а за секој земјоделец беа обезбедени и поделени едукативни флаери.